Антонио Донев е струмичанец, лекар, поточно стоматолог, хирург, кој што живе и работи во Италија. Се случува така, понекогаш поминува извесен период, неколку години и слушаме дека нашите луѓе се успешни во нови средини, каде што живеат и каде што работат. Ваков е случајот и со Антонио, кој што основното средното образование го заврши овде во Струмица, а сега живе и работи во Италија. Добар ден за Антонио, ти благодарам што го прифати овој разговор и еве да ми кажеш каков беше твојот пат од Струмица до Италија. Па, изборот зашто беше во Италија. Амбиција ми беше од средното школо да учам факултет во странство. Па Италија ми беше една од најпопуларните, најлубавите земји што имам слушано. И па така се случи да одам во Италија да студирам. Во 2005 година, само по завршувањето на средното образование, заминак во Италија. Беше ли тешко, како средношколец кој што завршува средно образование во Струмица, во Македонија, да се запишеш на факултетот во Италија? Па не беше многу тешко, мислам не беше многу лесно. Дел од летото го поминав дома учејки хемија, биологија, физика, што ми треба предметите за запишување на факултетот за полагање. Бевме околу 15 ученици, колеги од целиот свет, имав конкурирав со ученици од Албанија, од Либија, од Египет. Среќа имав што влезев во првите пет дичамо конкуренти, па така успеав да се запишам на факултет во Пескара. Да. Добро ли те подготви македонското основно и средно образование за продолжување понатаму? Да. Сметаш ли дека имаше добра основа? Значи, основата беше многу добра. Значи, тоа што се учи во средното школо, јас учи во гимназијата во Јана Сандански, беше доволно за да можам да почнам да се запишам на факултет. Проблемот беше требаше цело да го преведам на италијански и тоа беше големото макушто на почетокот. Ми спомна дека мислам веќе си стоматолог хирург. Зошто токму стоматологијата? Дали тоа беше некоја љубов што ја негуваше уште од детството или веќе во подоснежните години се формираше идејата? Не, стоматологијата ми е од мал. Кога знам за мене што би учел, што би правил, сум сакал да бидам стоматолог од секој пат. Па така, да, успеав да продолжам тоа што сум го сонувал од мал. Така. Кои се тие најдобри точки на италијанското образование на кои што си благодарен денес и за таа идеја што си успеал да ја реализираш? Што е тоа што беше добро, што го зеде како позитивно искуство во денешнава работа од таму? Па, најпозитивната работа е што има многу пракса. Значи, јас додека учев на факултета, одев значи, на Сабајле, бек на факултет од, да кажем, од 9 часот до 15 и после од 15 часот до 18-19 часот бек нонстоп на пракса на факултета. Така да, кога излезов, кога заврших 5 години, студирам јас бек доволно спремен да почнам да работам. Има ли некои сличности, да речеме, италијанскиот и македонскиот менталитет кој што тебе ти помара? Како се адаптираш во таа средина? Затоа што сигурно не е едноставно да се премине сепак нова култура, нов јазик, нова средина. Среќа ми беше, пошто јас факултет го завршив и учев во Пескара. Пескара е во регионот Абруцо, кој спаѓа во, да кажеме, средно-јужниот дел од Италија и како менталитет се многу по-близки до нашиот менталитет. Па сите пријатели ми беа од јужниот дел и така да немав многу проблеми. Сега да, на почетокот беше малце тешко, пошто дека да склопиш пријателства, другарства, не знаеш толку многу добро јазикот. И ама ми помогна, имам многу добри пријатели што ми се остани, уште пријатели што комуницирам со нив, ми помогнаа многу. И затоа и побрзо го совршив италијанскиот јазик, пошто бев само со италијанци уште на почетокот. И среќа повторно уште еднаш, пошто бев во, да кажеме, јужниот дел. Ми помогна тој нивен менталитет. Да. Сега живеем во северниот дел, таму менталитетот е комплетно подруг од нашиот, се многу поладни, многу по, ама веќе
20 години таму се навикнуваш на се. Така, така. А имаш ли соработка со македонските колеги и на кое ниво? Можно ли е да се направи соработка многу поголема, да речеме размена на искуства, пренесување на некои нови техники, нови знаења на колегите и дали тоа е возможно, си размислувал ли на тоа? Па имам пријатели, другари, колеги од Струмиче, што учевме заедно уште во средно школа, што заврша и они. И имам доста комуницирам со нив. Кога се сака, се се може. Така да може и да се воспостави поголем контакт, да се разменуваат поголеми мислења, поголеми искуства. Па планирам, имаме некои планови. Со тек на времето ќе може да направиме нешто. Бите навратила, кои се најдрагите спомени од родното место и колку често се навраќаш во Струмица? Па, моментално во Струмица сум дојден на една недела. Значи, колку што помине на времето се враќам се за по-кратко, пошто и фамилијата ми во Италија. На времето се враќах многу по-често, седев многу повеќе време, околу по еден месец, се враќах три пати во годината по еден месец. Најдраго ми е, значи, разликата помеѓу Италија и Македонија, велам секој пат, тоа што го има тука го нема таму, тоа што го има таму го нема тука. Во Струмица е убаво, пошто пријатели и другари се излегува, е многу по-сближен народот. Таму, например, тие некои работи фалят, па така, ако треба да кажем што ми фали од Струмица, е другарскиот начин, другарското збирање на групи, на пријатели. Значи, секој ден кога излезеш, во кој момент има секој некој да видиш. Е тоа, например, го нема. Пред неколку дена имавме можност да зборуваме со Антонио Донев во Струмица, но сега тоа е повторно назад во Италија и имаме можност да зборуваме на паузата на неговото работно место. Со оглед дека зборува од својата ординација, денес ќе речеме доктор Донев, како ви тече работниот ден? Пред се, добро ви најдо. Па, денот започна од 9 сата, сега сме на пауза. До еден работевме и после од 3 се почнува на ново. Да кажеме дека беше исполнен целиот ден, пациенти, ама добро е. Навистина ми е драго што можеме да дзирнеме во работниот простор во твојата ординација. А каде е твоето работно место? Во која ординација си во моментов? Во моментот јас сум, местото се вика Афи, тоа е близко до Верона, или поблиско до езерото Гарда. Мало место, но многу убаво. Како изгледа еден работен ден? Кои се твоите работни обврски? Овака, работен ден започнува од 9 часот. Обично трае докај 18-19 часот. Обврските се пред се хирушки зафати, хирушки интервенции. Имам соработувам со други колеги кои дишаме го работат другиот дел. Па така да дишаме сме повеќе колеги во ординацијата, во дишам, да кажеме во клиниката, секој има свој дел и така да еве на пример сега до еден бев тука, да кажеме дека по 3 часа треба да сум во друго место на 40 км тука, така да се работам во други ординации или на други места, да кажеме дека се шетам повеќе. Работиш само хирургија во областта на стоматологијата, така? Да, работиш само хирургија, имплантологија. Пред се нема хирургија, имплантологија, фул тајм во едно место, па така да, речеме, избрав да работам на повеќе места, на повеќе ординации, на повеќе клиники. Моментално работам на 4 или 5 места, зависи од делата, ама како и да е, денот започна од 9, завршува во 19 часот, прилика толку. Што е најголем предизвик во оралната хирургија? Вака, најголемот предизвик во оралната хирургија, пред се треба да имаш љубов спрема тоа што го правиш. Предизвикот е секој ден многу нови случаеви, потешки случаеви, пред се е завршниот резултат, тоа е да се врати осмевката на пациентите. Има ли многу стрес во твојата работа? Па, да кажем дека хирургијата не е многу нестресна, има и стресни, ама стресни ситуации, ама се е рутина.
Значи, работейки секој ден, да кажеме дека стресот не се носеше толку. Да, на крај, при крајот на денот, сигурно и стресовите и нервозите, речемо, да кажеме дека излеват, ама работейки секој ден се едно исто, да кажеме дека лесно се снаоѓаме со стресот. Те плаше ли рутината? Како се разбива таа? Па, тоа што одам на различна локација секој ден ми помага да созбијам рутината. Значи, кога ќе видам на крајот на денот, пациентите се исти, интервенциите се исти, но одејќи од едно на друго место, да кажеме дека рутината се озбива и ме по-лесно, отколку да бидам на едно место 10 или 12 часа. Како го доживуваш фактот дека треба во текот на денот да патуваш на неколку локации? Дали тоа е за тебе во ред или те исцрпува? Патот, да кажеме, да сум навикнат, не е ников проблем. Обично имам 30-40 минути возење од едно место до друго место, па така да не е ништо страшно. Не е ништо страшно. Имам пауза околу 2 часа, па така да сега е 1:15. До 3 сата треба да се на другото место, ама се е ок. Доктор Донев, уживајте во вашата пауза и убав работен ден. Се надевам дека ќе имаме можност повторно да зборуваме, а зошто да не и лично во твојата ординација во Италија. До гледање. Благодарам многу на поканата, било ми беше, па се слушаме на редниот пат.